Паднаа тешки зборови против Драган Величковски Тајзи. Имено во стендапот на актерот Атанас Атанасовски пред почетокот на концертната промоција на албумот Мрази хејтеј на Тино Костадиновски или 3 грама, предмет на исмејување беше раперот Тајзи. Публиката слатко се изнасмеа, но и Атанас не штедеше зборови за ситуацијата која се случи со настанатата експлозија на куферот на популарниот кумановец, и тоа на скопскиот аеродром. Немој да потценувате. Рапери се луѓе што кога пишуваат го губат идентитетот. Они го губат сваќањето, губат све, губат свест, се губат себе. Луѓе, да не збориме, сте виделе што се десило со Тајзи? Прво почна како јамајканец, па стана македонец, па збореше: „Добро е да имаме три деца, добро е филмот.“ После што направи? Вика: „Да се одселиме.“ Немојте, луѓе, дечки, Тајзи е заебана фигура. На него многу му делува. Го гледав неговиот најнов спот. Me llamo Pablo, me llamo Pablo. И да ви кажам, мислам дека дечкото има проблеми. Го изгуби идентитетот. Тргна и почнува, он е кумановец и почна пее на српски. Па пее српски, па почна шпански. Па вика: „Ја не сум Тајзи, јас сум Пабло.“ Чекај, бе, дечко. Чекај, бе. Кој си, ти си, не си, кој е, што е, што се дешава, леле? Колку Тајзи ќе се огласи на социјалните мрежи? Дали Атанас по овој стендап ќе има проблеми со раперот? Останува да видиме каков тек би имал нивниот однос.